Во Македонија пристигна Ада. Здраво, јас сум Ада, првиот дигитален асистент на владата на Република Северна Македонија. Можам да ви помогнам со информации. Por një vit më vonë Ada nuk mund t'ju ndihmoj me informacione. Në rrjetet sociale me sarkazm komentohet se me shumë gjasa e ka kuptuar se vetëm ajo punon, andaj është shpërngulur nga Maqedonia. 150.000 евра потрошени за дигитален асистент Ада, кој што требаше да им помага инострански инвеститори и во јавна администрација да ги насочува постапки се што е потребно, не функционира, барем викендов кога го проверив последно. Зошто не функционира Ада? Да бидам искрен. Да не се iseli од државава. Да бидам искрен, че бев позитивно изненаден да функционираше. Знаејќи све што наследив на претходната влада, така да не ме чуди што не функционира. Pse nuk punon? Përgjigje kërkuam edhe nga kompania që e krijoi, por përgjigje nuk morëm. Nga informacionet publike të çastshme mund të sillet përfundim se në shkurt të vitit të kaluar ka skaduar marrëveshja e kompanisë Cotwell, e cila e ka përpunuar dhe mirëmbajtur aplikacionin.